Европската унија да објави дека веднаш ги почнува преговорите со Македонија за членство во Унијата, побараа организаторите на протестот за, како што велат, зачувување на унитарноста на Македонија. Бидејќи и Мајка Тереза и Свети Климент и Кемал Ататурк тргнаа од Македонија, затоа што Македонија има право да биде рамноправен дел од обединета Европа. Упатија и барање до НАТО. Бараме од земјите членки и генералниот секретар на НАТО без понатамошно одлагање да ја применат едногласната пресуда на Меѓународниот суд на правдата и согласно истата да упатат покана за членство на државата во НАТО, со што ќе дадат придонес за стабилноста во регионот и сопствен пример за владеење на правото. Неколку илјади граѓани четврт ден по ред во организација на Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија се собраа пред владата, а потоа маршираа до собранието. На пол пат пред Народната канцеларија на претседателот Ѓорѓе Иванов закачија македонски знамиња. Оваа канцеларија беше обоена со различни бои. Денес ние ќе ја обоиме со боите единствени, жолта и црвена. Граѓаните кои протестираат велат дека се против двојазичноста на целата територија на државата. Не сакаат, како што велат, промена на химната, знамето и грбот на земјата. И велат дека нема да дозволат разнебитување на државата. Црвено-жолти балони на крајот на протестот го обоија небото.